Општинскиот комитет на ВМРО-ДПМНЕ од Куманово повторно се обрати до кумановската јавност, овој пат за работењето на јавното претпријатие Куманово Гас, посочувајќи дека изградбата на гасоводната мрежа и користењето на гасот е многу поевтин и поеколошки енергенс. Неговото користење ќе придонесе за севкупен развој на општината, посебно економските ефекти веднаш ќе станат видливи во поевтини сметки на домаќинствата и поголема конкурентност на фирмите, а неизбежен е еколошкиот момент во многу почистиот воздух. Инаку, јавното претпријатие Куманово Гас е формирано пред 10 години со цел да стане субјект преку кој ќе се изгради градската гасоводна мрежа и која ќе менаџира со дистрибуцијата во домаќинствата, институциите и фирмите во градот. Во програмата за локални избори 2013 година, Зоран Дамјановски имаше ветено дека гасоводната мрежа интензивно ќе се гради во периодот помеѓу 2013 – 2017 година. Во овој период беше ветено дека ќе се изградат 40.000 метри дистрибутивна гасоводна мрежа. Гасот ќе може да се понуди на 15.000 домаќинства и 1000 правни субјекти, со што целосно ќе биде покриено централното градско подрачје и ќе се шири кон периферните делови на градот. Овој проект требаше да донесе нови инвестиции и нови 100 вработувања. Со жалење може да заклучиме дека до денеска нема реализација на ова ветување. Денеска Куманово Гас претставува само терет на општината, која секоја година одвојува значителни финансиски средства за негово одржување. Имено, како илустрација, би сакале да го наведеме финансискиот извештај од првото полугодие за 2015 година, каде јавното претпријатие пријавило загуба од 3.511.155 денари, што е за 7,3% повеќе од истиот период за 2014 година, односно со остварени приходи од 3.958.008 денари и расходи од 7.469.163 денари, што е за 11% раст на расходи од истиот период од претходната година. Би сакале да го прашаме градоначалникот Дамјановски, до кога мисли општината секоја година да издвојува големи суми за јавно претпријатие Куманово Гас, а без никаков бенефит за тоа да имаат граѓаните? Општинскиот комитет на ВМРО-ДПМНЕ бараат одговор од Дамјановски на прашањето дали е во ред да се фрлаат милионски суми за нешто што наместо да се извршува својата дејност со години стои во место.